Овде не знаеме дали изборот на одражувачот на лифтовите го извршиле станарите или го овластили управителот. Очигледно дека фирмата која ги одржува лифтовите својата работа ја обавува неквалитетно и доколку станарите се незадоволни од услугите било на одржувачот или на управителот, со одлука од мнозинството на собственици на посебните делови можат во секое време да го раскинат договорот.